Летимо 20 лица и 7 возила од Обштина Кавадарци денеска се упати кон Пехчево и Берово на гаснење на шумски пожари во овој регион. Дејствуваат 10 пожарникари од територијалната противпожарна единица Кавадарци, 4 пожарникари од Euronickel Industry и 6 лица од Шумско стопанство Национални шуми. Тие се дел од тимот за помош. Овој тим со 7 возила и опрема помагаше во гаснењето на критичните места во овој регион. Според последните информации што ги добивме од тимот кој делува во критичните подрачја, тие ноќта ќе ја поминат таму со цел да интервенираат доколку повторно дојде до разгорување на огнот. Противпожарната екипа од Кавадарци при ова интервенција се покажа како доста искусна, но и опремена за дејствување при шумски пожар. Градоначалникот Митко Јанчев во телефонски разговор не информира дека помош од Кавадаречкиот противпожарен тим била побарана од кризниот државен штаб и Општина Кавадарци одговорила веднаш на ваквото барање. Со тимот од територијалната противпожарна единица Кавадарци раководи Илчо Богески, со противпожарниот тим на Euronickel Industry раководи Горчо Јованов и со тимот на Национални шуми Петко Ристовски. Во оваа прилика упатуваме голема благодарност до сите кои несебично се вклучуваат во оваа помош за да се помогне на жителите во Пехчево и Берово, како и целиот регион. Во изминатите денови противпожарните тимови од Кавадарци имаа успешни интервенции и на неколку шумски пожари во Тиквешкиот регион. Во овој период, кога владеат екстремно високи температури и мало невнимание, може да причини огромни штети по шумското богатство. Затоа надлежните субјекти за превенција и заштита од пожари на отворен простор упатуваат апел до граѓаните и правните субјекти да внимаваат при престој и извршување на работи на отворени места или при работни активности во лозови и овошни насади, шуми и други локации и друга вегетација. Поради високите температури и зголемената опасност од појава на пожари се апелира да не се палат стрништа или оган на отворен простор, меги и други површини, да не фрлаат шишиња и друга стаклена амбалажа и отпад, да не се врши палење на отпад и да не се фрлаат остатоци од цигари на отворен простор. Граѓаните и правните лица да преземат мерки за одстранување на горливиот материјал околу и во близина на станбените, стопанските и други објекти. Секој граѓанин и правен субјект, доколку ги преземе потребните мерки за превенција за заштита од пожари и не презема дејствија со кои ќе предизвика појава и ширење на пожари на отворен простор, придонесува за заштита на природните добра, шума и останата вегетација од уништување и заштита на животната средина од загадување. Истовремено, ги подсетуваме граѓаните, доколку забележат оган или дим, веднаш да ги известат надлежните служби во најблиските институции и установи или да се јават на бесплатните телефонски броеви 193 Територијална противпожарна единица Кавадарци, 192 Полиција или 195 број за итни повици на Центарот за управување со кризи и доколку се во можност да пристапат кон гасење на истиот. Се известуваат граѓаните и правните лица дека од 3 август годинава на сила е забраната за движење во шуми. Лицата кои ќе се затекнат како палат оган на отворен простор или пак поради невнимание предизвикале пожар, подлежат на законски санкции. За намерно предизвикување на пожари предвидени се кривични пријави, парични и затворски казни. Во оваа прилика упатуваме уште еднаш голема благодарност до сите пожарникари кои се вклучени во гасењето на пожарите ширум државата.